Благодарам, почитуван претседателе. Иако краток ни беше и рокот за разгледување на самите амандмани, со особена внимателност ги разгледавме предложените амандмани од колегата Сали Мурати. Нема да ги наведувам по архивски број, но имам и образложение зошто истите ќе ги одбиеме, значи амандманите не се прифаќаат, бидејќи и самиот предлог на закон кој што е поднесен од страна на група пратеници, со особена внимателност беше поднесен во собранието, бидејќи претходно се што имаме поднесено во овој предлог закон е внимателно искомуницирани со нашите европски партнери, за кои што по овој предлог закон кој што го поднесуваме денес во оваа форма, имаме донесено, имаме добиено позитивно мислење. На крајот истиот, бидејќи е реформски закон, треба да резултира со пари за граѓаните. Така што мислам дека во оваа форма која што е детално разработена како предлог закон, и ова ќе биде образложението можеби кое што ќе се провлекува и низ другите амандмани, е дека е работено со нашите европски партнери по позитивно мислење добиено од Европската комисија за да го усогласиме текстот и да ги добиеме парите согласно реформската агенда. Поради истите причини, амандманите предложени од колегата Сали Мурати не се прифаќаат.